Општина Кочани во соработка со Шумското стопанство Согово в петок, 29 ноември, со почеток во 12 часот, ќе ја реализира најавената акција за пошумување. Акцијата ќе се реализира во подножите на Осаговските планини, во близина на градската депонија. Таму ќе се засадат 1300 садници. Акцијата ќе биде прва од неколкуте за пошумување што се планирани за овој период. Планирано е да учествуваат вработените во општина Кочани, а интерес за пошумувањето веќе пројавиле и неколку граѓански здруженија, меѓу кои и Општинската организација на Црвен крст и извидничкиот одред Ластовица. Градоначалникот на општината Никол Чоилиев ги повикува сите заинтересирани граѓани да се вклучат во пошумувањето, да дадат придонес во борбата против аерозагадувањето на градот, како и во обновувањето на опожарените шуми на Осоговијата. До локацијата за пошумување ќе биде организиран бесплатен превоз со автобус. Тргнувањето е пред општинската зграда.